Добро вечер на целата публика из Македонија, на драгите гледателки и почитуваните гледачи. Во оваа прва емисија во октомври, еве и други колеги почнаа своја емисија или ќе почнат многу кратко, они кои не се колеги, тие нема да почнат. Малку е празно, зошто? Затоа што имам преднајава, а инаку овде, како што гледате, све е подготвено, слики, овие боцки, табла. Не очекува една жестока тема со многу ликови. Предходно, сакам да ви се пофалам, а тоа е дека продукцијата со која соработувам веќе 8 година и кон која немам никакви огради, успева да направи во Македонија, што се однесе за Македонија, прва исклучително сериозна репортажна кола. Еве, ова е пред нас. Ова е дворот во кој излегуваме од ова огромно студио Томато. Излегуваме овдека. И пред неа се наоѓа репортажната кола, подготвена да прави емисии во живо, митинзи, спортски преноси, што сакате. И се се наоѓа внатре, све е дигитализирано и се е супер модерно. Ова јас сум гледал на најразлични спортски преноси, Формула 1, светски првенство во фудбал, разни овие олимписки игри. Здраво, дечки, поштовање. Овдека е се направено како треба, со монитори, со миксети, тонски. Значи, комплетно направена репортажна кола која може да се најде на било кое место во Македонија и да направи било каков ивент, вклучително да ја направи Миленко Недалковски шоу. Што се однесува до Миленко Недалковски шоу? Оваа кола, всушност, има чест она, а имам чест и јас, да првата емисија што ја прави е мојата, значи, мојата чест, значи, и нивната чест е и моја чест, и обострано задоволство да имаме заеднички проект во овој бивши камион, а сегашна репортажна кола на Томато, Live Production Broadcast HD, значи, во HD резолуција. Тоа ми беше целта на почетокот од емисијата, вака да ви го покажам овој заднински дел. Многу луѓе ме прашуваат што има во студиото позади. Во студиото позади има се, а другачие личи кога е пред камерата. Тоа беше, значи, новата репортажна кола на Томато продукција, односно сегашната, здравата, како треба, која е во можност да ги направи сите можни преноси и сите можни емисии и од овде, од студиово и од низ Македонија и нормално и надвор од Македонија, комплетно опремена. Што се однесува до мене, ја правам оваа најава однапред за да не ја малтретирам публиката. Гледате дека овдека ќе има петмина гости: Чилиманов, Нонковиќ, Михајловски, Србов и Златев. Ќе има и малку публика затоа што се подготвуваме да направиме исклучително интересна и атрактивна емисија каде што сите овие забодење, мислам дека ќе ми бидат малку. Повелете во емисија.